Фирмите признаваат дека во тендерите има корупција, дека тендерските услови ги договараат и дека реални шанси нивните жалби да бидат прифатени во случај на жалба немаат. Ова стои во извештајот од редовниот мониторинг на Центарот за граѓански комуникации за јавните набавки, спроведени во периодот од јули до декември 2021 година. Клучните наоди од мониторингот на јавни набавки потенцираат. Зголемена е вредноста на договорите склучени низ нетранспарентната постапка со преговарање и без објавување оглас. Вкупната вредност на овие договори во 2021 година изнесува 46 милиони евра, што е за 16 милиони повеќе од 2020 година. Стои во извештајот. Клучните аномалии се следните. 62 на сто од фирмите признаваат дека постои меѓусебно договарање на тендерите. 51 на сто од фирмите сметаат дека има корупција во јавните набавки и дека врските се најчест облик на корупција. За граѓаните, тендерите се идеална прилика за корупција на сите нивоа и сите размери. Тоа е познато, општо познато. Многу е можно да се краде на тендерите. Кај нас и тоа и го прават. Мислам, затоа и луѓето немат ни пари, ни плати, ни пензии. Корупцијата може да биде голема, само ние не сме достапни до тоа. Инаку, градот Скопје и 80 општини лани за јавни набавки потрошиле 183 милиони евра, што е за дури 51 милион евра повеќе отколку претходната година.